Добро вечер, Миснешевци, добро вечер, Стружани, добро вечер, Македонци. Пред да ја почнам химната, сакам да ве поздравам сите, да ви кажам дека вие сте столб на патриотизмот и на Македонија. Верувајте, вашата енергија се чувствува многу надалеку и ви посакувам секогаш во иднина да бидете столб на Македонија. Низ историјата паѓале многу куршуми, нашите луѓе не се плашеле, па нема ни ние да се плашиме од овој дожд. Ви благодарам, ќе ви одземам само уште неколку секунди. За жал, поради трагичната ситуација во која што се наоѓа Македонија денес, некогаш со тешко срце и под знак на иритација, знам често пати да напишам по некој статус на социјалните мрежи и да го искажам мојот револт, бидејќи јас сум загрижен граѓанин како и сите вас, и често добивам критики од типот: „Нагледај си ја песната, остави ја политиката.“ Да ви кажам само дека загриженоста за Македонија и патриотизмот не познава професија. Политиката 27 години оставаме на политичарите на топлите фотели, па видовме до кое дереже не донесоа. Политиката треба да ја преземе народот со своите црни раце, бидејќи народот со црните и мачни раце е олицетворение на оно што значи чесен Македонец и патриота. Ние немаме право да се коцкаме повеќе со Македонија, бидејќи премногу сме се коцкале во историјата благодарение на нашите предавници помеѓу нас. А ако некој сака или има една, две или повеќе татковини, може има право да си бара и трета, а нашето право е да ја сочуваме и оваа татковина што ја имаме, бидејќи немаме никакво право да се коцкаме со неа, бидејќи паднале премногу жртви низ историјата, а немаме право да се коцкаме и за оние деца кои што ќе дојдат во иднината. Ви благодарам многу, да не одземам повеќе време, да препуштам место. Да живее Македонија!